Добро вечер, почитувани гледачи. Во наредните 40-ти на минути, мој гостин во емисијата Плюс Минус е господинот Бобан Николовски, координатор на советничката група на ВМРО ДПМН во Советот на Обштината Кумано. Господине Николовски, ова е трето интервју со вас од како постои емисијата Плюс Минус на телевизија Нова. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Првин до вас и благодарност за поканата во емисијата. Би сакал исто така да ги поздравам нашите сограѓани, кумановци, сите гледачи на телевизија Нова. И, значи, самите рековте, трето гостување. Ја, навистина, сум гостувал во повеќе емисии, не знаев точно кој е поред, меѓутоа, еве, трета, па нека биде сретна и успешна, што се вели. Да отвориме одредени теми кои што ќе ги заинтригираат и заинтересираат граѓаните на општина Куманово. Така, се надевам. Еве, една обшта ваша оценка за работењето на Советот на Обштината Куманово во овој состав. Пред локалните избори најавени за 2013 година. Добро, кога веќе ќе отвараме нели оваа тема, за оваа тема значи може да се зборува многу. Мислам дека уште еднаш имаме дискутирано на оваа тема вака во нели во емисија пред граѓаните на општина Куманово. Кога веќе пак ќе отвараме оваа тема, би сакал да направам мала компарација, односно споредба со изјавата на градоначалникот на општина Куманово, која што тој ја даде баш по повод вакво едно прашање пред неколку дена за еден локален медиум, каде што рече дека работата на Советот на Обштина Куманово ја оценува како одлична. Значи, тука во старт јас не би можел да се сложам, иако сум и самиот, значи, член на Советот на Обштина Куманово, како координатор на Советничката група на ВМРО ДПМН од Куманово, јас никако не би можел да се сложам со оваа негова констатација. Тоа е негово мислење. Да, предпоставувам дека тоа е негово мислење, затоа што, ако реално гледаме на работите, овие 3,5 години поминува негови предлог точки, значи се исполнуваше на некој начин неговата волја во Советот на Обштина Куманово како градоначалник и пред се морам да напоменам дека беа не само што ги немаше, туку беа заборавени интересите на граѓаните на Обштина Куманово. Може би затоа градоначалникот на тој начин ја оценува работата на Советот. Но затоа пак ние како советничка група и сега овдека пред ова вечер пред граѓаните на општина Куманово ќе мора малку подетално да ги разгледаме овие работи и да дистанцираме кој што во овие 3,5 години сработел и на каков начин сработел. Кој ги бранил интересите на граѓаните на општина Куманово, а кој бранил одредени партиски интереси и интереси блиски на одредени партиски функционери во СДСМ. Значи, генерално, кога би дискутирале за оваа тема, јас би сакал да ја поделам работата на Советот во работа на Совет, гледајќи преку СДСМ Советничката група и работата на Советот преку Советничката група на ВМРО ДПМН. Меѓутоа, во целина е сепак? Во целина е сепак, меѓутоа, ние сме две најголеми советнички групи во Советот на Обштина Куманово. За волја на вистината, од пред некој време, ние како советничка група сме најбројната советничка група во Советот на Обштина Куманово. Така да ќе мора дистанцирано да ги гледаме работите, да видиме кој на кој начин работел и што сработил, кој ги бранил интересите на граѓаните, а кој гледал да протурка одредени точки кои што вака напишани на хартија, на документ се едно, презентирани пред граѓаните на општина Куманово се едно, а суштината, односно секогаш можеме позади тие точки да ставиме еден голем прашалник, бидејќи суштината и позадината може да излезе сосема друга. Значи, работата на советничката група на СДСМ со еден збор кажано, што велиме ние во Куманово, личи на домазет. Значи, имаат слика, немаат тон. Не би сакал никого да повредам, значи, пред се, бидејќи јас ќе сгрешам ако не потенцирам дека во советничката група на СДСМ нема добри луѓе. Напротив, има добри луѓе пред се, а потоа гледано како советници. Меѓутоа, тие се, да не речам, ставени во таква ситуација, да мора да функционираат на начинот на кој што темпото го диктира градоначалникот на општина Куманово. Значи, СДСМ како партија во Куманово е во сосема подредена улога. Тука функционира Зоран Дамјановски и тој наредува кои точки, тој предлага кои точки ќе поминуваат, на кои седници ќе одат, а советниците од СДСМ се ставени во таква ситуација
да наликуваат, јас тоа нели уште во неколку наврати го имам речено, на една гласачка машина, која што во последно време машина веќе почнува да се распаѓа, значи не функционира онака како што треба, односно одредени шрафчиња пукаат, излетуваат одредени делчиња, така да до март уште многу работи, значи ќе може да се слушнат и може да се случат по однос на ова прашање. Значи, еден нетранспарентен начин на работа, се предлагаат точки од нивна страна, не се дават образложенија зошто се предлагаат, значи кога давате одредена точка која мислите дека ќе оди во интерес на граѓаните на општина Кумано, слободно имајте доблест и излезете и образложете ја таа точка. Кажете, да, ние ја предлагаме оваа точка поради овие се незините импликации. Таа импликација ќе имаат во однос на граѓаните на општина Кумано. Тоа не се случува од страна на советничката група на СДСМ, затоа што најверојатно и ним не им се објаснува од страна на градоначалникот што се гласа и зошто се гласа, односно им се кажува само треба оваа точка да помине и толку. Значи, еден тоталитаристички начин, еден затворен начин на работа на советничката група на СДСМ, меѓутоа, јас нив пак ќе речам, воопшто не ги обвинувам. Тоа е таков начин на работа генерално потикнат од градоначалникот на Куманово и штета е што со ваков начин нетранспарентен на работа, граѓаните на општина Куманово не можат да го добијат оној бенефит од работата на Советот што на вистина го заслужуваат. Од друга страна, ние како советничка група, значи советничка група на ВМРО ДПМН, чиј координатор сум јас, можам да кажам дека сум среќен и како координатор на советничката група, но и лично како човек кој што успеа да направи една кохезија во работата на советничката група на ВМРО ДПМН и останавме принципијални на она што го ветивме во изборната кампања и веднаш по завршувањето на изборите 2009 година, откако согледавме дека ќе бидеме опозиција во овој совет. Останавме принципијални, бидејќи ветивме уште тогаш дека ќе ги браниме исклучиво значи, интересите на граѓаните на општина Куманово и ништо друго. Тука ставивме точка. И вие можете значи, да потврдите, бевте сведок, значи, редовно ги пратите седниците на Советот на Општина Куманово. Ние, нашиот совет, како советничка група на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, е баш таков. Значи, цврсто сме застанати да ги браниме генерално интересите на граѓаните на Општина Куманово. Од друга страна, исто така, сум доста среќен затоа што ветивме и останавме на тоа дека ќе бидеме конструктивна опозиција во Советот на Општина Куманово. Значи, конструктивна опозиција, опозиција која што има доблест да прифати одредени прашања и одредени точки предложени од градоначалникот, предложени од СДСМ, предложени од нивните коалициони партнери и ние да ги гласаме, значи, бидејќи сме пресметале дека ќе одат во интерес на граѓаните на општина Куманово. Од друга страна, цврсто пак ќе сме, нели, конструктивна опозиција, цврсто, но со факти, го одбиваме секој предлог од предложен од страна на СДСМ и градоначалникот, ако сметаме дека не оди во интерес на граѓаните на општина Куманово. Уште една разлика имаме, значи тука баш се разликуваме како две советнички групи и начин на работење на две советнички групи. Ние како советничка група имавме многу, значи, дебати со нив, многу координации, многу предлози, многу укажувања, меѓутоа уште на прва некако беа отфрлани. Зошто? Ако оди нешто во интерес на граѓаните на Куманово, требаше да се има доблест и политичка волја, како мнозинство во Советот од нивна страна, да прифатат нешто што предлага ВМРО ДПМН. Е, тоа беше и основниот факт, зошто тие уште на прва ги одбиваа нашите предлози. Затоа што беа предложени од луѓе, советници, членови на ВМРО ДПМН. Без разлика, значи, не имајте во предвид дека тие наши укажувања, предлози, барања може да имаат подолгорочни корисни импликации во однос на граѓаните на општина Куманово. Е, баш тука е, значи, разликата во работењето на двете советнички групи. Од друга страна, денеска Советот, и вие знаете дека функционира, односно, функционира со едно минимално мнозинство, бидејќи ги знаете последните случувања како човек кој што ги, нели, следи настаните во Советот, најчесто точките што денеска се гласат поминуваат со еден глас за
точката за да помине, значи еден глас има повеќе мнозинството, односно најчесто 16-15, 17-15 оди гласањето во Советот, така да градоначалникот дури не ни влегува сега во салата за совет, додека не преброи дали сите советници кои што треба денеска да ги изгласат овие точки се тука, прибрани на број. Меѓутоа, за да функционира на тој начин градоначалникот, тој самиот не е свесен дека тоа може би го користат оние што од кој сега тој зависи. За да му изгласаат одредени работи, тој, предпоставувам, а сведоци сме на самите и пред самите и после самите, значи, совети, односно гласања, дека се мават походници, оди ваму, па гласај за овој, па се молат, се пустат, се вртат телефони. Значи, еден таков настап и самиот градоначалник може би не е свесен дека им штети на граѓаните на општина Куманов. Цехот на ваквото нетранспарентно работење, тоталитарно, јас би го нарекол работење, на градоначалникот на општина Куманов, врз Советот на општина Куманов, го платјат граѓаните на општина Куманов. Свесен или не, градоначалникот е тој кој што во март излезе пред граѓаните на општина Куманово и повторно ќе треба да ги бара нивните гласови. Што ќе се случува, ќе видиме во март, ако Господ даде здравје, меѓутоа до тогаш цехот ќе остане да го платјат граѓаните на општина Куманово. Уште една работа исто така би сакал да потенцирам, дека многу подобро ќе беше начинот на функционирање кон и отвореноста кон советничката група на ВМРО-ДПМНЕ да беше многу потранспарентен од нивна страна. Многу подобро ќе беше за граѓаните на општина Куманово, а и за самото функционирање на Советот, ако ние бевме сватени како луѓе кои што навистина сакаме да помогнеме и сме да помогнеме со наши одредени укажувања, идеи за доброто, за интересот на граѓаните на Куманово. Тоа ниту градоначалникот, ниту советничката група на СДСМ како мнозинство, сега тесно мнозинство во Советот, не го сватија и на тој начин пак придонесува граѓаните на општина Куманово да немаат толкав бенефит од работата на Советот, од оној што навистина го заслужуваат. Баш и поради тоа не можам да се сложам со констатацијата на градоначалникот. Така. Јас не навлегувам во индивидуални размислувања околу терминот интереси на граѓаните. Не знам за какви интереси на граѓаните станува збор, да речеме, и од советниците. Ако да речеме во одредени советници менуваат партии како кошули. Денеска во една, утре во друга. Не знам за каков интерес на граѓаните тука станува збор ако не за личен интерес. Така. Значи, видете, значи, нешто со што не се согласуваме како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ е некој во Советот да брани лични интереси. Без разлика чии се, а поготово ако се на градоначалникот, на луѓе или групации близки на градоначалникот или на мнозинството на СДСМ. Ние сме луѓе, советници, избрани од граѓаните на општина Куманово. И не знам како да објаснам на сите што ќе гледаат оваа емисија, дека единствено, зошто сме таму, е да ги браниме интересите на граѓаните. Сега може би пак ќе прашате, да, но кои се тие интереси на граѓаните на општина Куманов? Секој. Ако не се вопрашува помалку и лични интереси. Не. Значи, секоја постапка на било кој советник, што ќе придонесе од утредента, од изгласување на одредена точка, да се види одреден бенефит, кој што ќе може со голо око, со душа, да го почувствуваат граѓаните на општина Куманово, за мене е интерес на граѓаните на општина Куманово. Так. Господин Николовски, вие добивате материјали пред седница на Совет на општина Куманово, така. Во писмена форма. Так. И во електронска. И во електронска. Во електронска само. Так. Сите тие материјали се прегледани. Пред седница имате координација на советнички групи, така? Да. Присуствувате, веројатно. Секако, секако. Дискутирате на тие седници. Секако. Мене ме интересира, зошто одредени прашања на тие координации не ги спеглате на време? И доваѓате, да речеме, во ситуација на седница на Совет, по некој се изгуби и еден час додека се утврди дневен ред.
Еви губење на време. Во интерес на времето. Точно, во интерес на времето, значи, ние имаме секогаш... И ефикасност. Да, ние секогаш имаме координација пред, пред седница на Совет и таму дискутираме за сите точки кои што се таму. Меѓутоа, значи, политиката е динамична и флексибилна, нели, работа и генерално, ако нешто се договориме на координација, ние како советничка група на ВМРО-ДПМН го тоа го испочитуваме. Меѓутоа, ние како советничка група исто така имаме право и на денот на седницата да предложиме некоја нова точка која што сметаме дека ќе е во интерес на граѓаните на општина Куманово. Значи сме добили некои нови информации во меѓувреме од координацијата до советот. И затоа сакаме на совет на баш на денот кога трае советот, тогаш кога се дискутира по дневниот ред да предложиме некоја нова точка. Е сега бидејќи градоначалникот и мнозинството на СДСМ уште предвреме се имаат направено точно тер како замислено што, како да им се одвива, колку да им трае оваа точка, кога да помине оваа точка. Се што предлагаме ние, а предходно тие не биле известени, за ним е пореметување во односите на седницата. Е баш поради тоа настануваат тие, што ги велите, дискусии, жустри дискусии, бидејќи ние како советничка група имаме право тоа да го направиме, а од другата страна, значи председавачот на советот, значи председателот на советот гледа да не ескивира по повод овие прашања и тука настануваат тие што ги велите вие по едночасовни, па некогаш и повеќе часовни, нели во наводници губење на време. Јас тоа не би го нарекол губење на време, ако некоја советничка група сака да предложи било каква точка на седница на дневен ред, значи на седница на општина Куманово, значи бидете сигурни дека таа точка заслужувала да биде таму отворена како точка, како прашање кое правото што ќе можете се дискутира да го на граѓаните на општина Куманово. Тоа е ваше право, така. Така, дефинитивно. Так, дефинитивно. И нема да дозволиме никој да ни го одземе. Вака, и сами знаете. На седници седиме и по неколку часа. Зошто доаѓа, да речеме, во прашање ли е деловникот? Многу ме интересира. Дали овој деловник на Советот на Обштината Куманово на некој начин е недоречен, па доваѓате во ситуација да на предходниот председател Виктор Цветковски 100 пати му имате кажано, не ја водите добро седницата, не заслужувате да бидете на тоа место, па во една ситуација го именувавте како човек кој не председател, туку како човек кој ја води седницата. Така беше. Така останува. Еве, се промени Виктор, сега е Максим Димитријски. Пак исти проблем. Сакам да ја прашам, деловникот ли е во прашање? Ве разбирам. Значи... Или не верувам личниот анимозитет? Немате. Не, секако си, дека не е личен анимозитет спрема никого. Значи, кога веќе отворивте добро прашање, значи едно клучно, да не речам, прашање во работата на Советот, морам да повлечам една трансферзала како е дојдено, нели, до овој деловник. Не знам дали знаете, но во изминатите 21 година во функционирање на Советот на Обштина Куманово, знаете дека секогаш власта ја имала СДСМ, односно секогаш на тие позиции биле функционери на СДСМ. Замислете, Совет на Обштина Куманово, орган од највисока важност во општина, сега пак општина најголема во Република Македонија, не нашла за сходно за 21 година ниеден функционер, значи од СДСМ, да предложи креирање и донесување на таков деловник. Деловник, што значи рамка на однесување и функционирање во Советот на Општина Куманово. Се става, нели, голем прашалник зошто за 21 година никој од моќниците, функционери во СДСМ тоа не го предложил. Затоа што, да, меѓутоа, како дојдовме до деловникот, на наша иницијатива, зошто 21 година никој од СДСМ не предложил да има деловник? Затоа што им одговарало да функционираат без рамка, да работат како што сакаат да работат. Значи, тоа е поентата на работењето на СДСМ, која провејува од многу одамна и еве сега продолжува тој начин на работа и во овој совет. На првата седница, откако овој совет
се конституираше советничката група на ВМРО-ДПМНЕ. На наш предлог, значи, веднаш на првата седница излеговме со став дека прво нешто што ќе предложиме е да се состави и усвои деловник за работа на Совет на Општина Куманово. Деловникот беше прифатен, значи со консензус. Так. Го изгласавме и ние. Значи, за волја на вистината го гласавме и ние. Меѓутоа, не добивме деловник онаков како што, ајде да не речам, сакаше советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, туку онаков деловник како што заслужуваа граѓаните на Општина Куманово да има Советот на Општина Куманово. Деловник каде што секој ќе може да функционира и да добие подеднаков третман. Тоа многу зависи од председателот на Советот на Општина Куманово. И само, значи, еден извадок, една поента, како пример ќе ви кажам, значи, толку советничката група и градоначалникот Зоран Дамјановски сака, нели, во наводници, да се донесе квалитетен деловник, па успеа на наше барање секој месец да има советнички прашања, значи инструмент советнички прашања, со кој ние, советниците од ВМРО-ДПМНЕ, ќе поставуваме прашања во име на граѓаните пред градоначалникот, значи барања од разни области кои што проблеми имаат луѓето во Општина Куманово. Ги тиштат граѓаните на Општина Куманово. Ке можевме, ние баравме секој месец да поставуваме прашања. Меѓутоа, ете го тој толку отворен начин, транспарентен на работа на СДСМ и на градоначалникот, ни дозволија 4 пати само во една година да можеме да поставиме прашања во името на граѓаните на Општина Куманово. И од тука веќе нема што да се зборува. Ако вие како градоначалник немате волја да одговорате на прашањата на граѓани на Општина Куманово, што ќе зборуваме повеќе на оваа тема? Еве уште еднаш го замолувам градоначалникот да ми одговори на прашањата што писмено му ги имам поставено на последната седница за советнички прашања, која била пред неколку месеци, не знам колку точно, а по деловник, истиот тој деловник, треба во рок од 10 дена да одговори писмено. Значи, еве, го замолувам да ми одговори на прашањата што не ми ги одговорил, доколку ја гледа емисијата, бидејќи тоа не се прашања што го интересираат Боба Николовски како Боба Николовски, него како советник во Совет на Општина Куманово. Тоа се прашања што одредени група граѓани дошле до советник Боба Николовски за да го прашат градоначалникот. Така да, тоа е во врска со донесување на деловникот. Е, водењето на седниците е сосема, значи, друга приказна. Сега, кога успеавме како советничка група да се избориме, нели, за некакви си рамки во деловникот, функционирање, значи, предходно имаше друг председател на Советот на Општина Куманово, кој што, значи, исто така, безрезервно го подржуваше градоначалникот. Му даваше да зборува кога сака, му даваше да зборува колко сака. Едноставно речено... Пишува тоа во деловник или не пишува? Не пишува, се разбира. Значи, имаше своје видување дека предлагачот може да му дава, председателот може да му дава на предлагачот колку пати сака да зборува, да дополнува, да докажува. Меѓутоа, ако еднаш се јавиш и ја образложиш темата, односно точката што ја предлагаш, да ти даде уште еднаш да зборуваш, па некако да разберам. Меѓутоа, на секоја наша реплика, на секоја наше укажување, нонстоп да навлегуваш во збор, тоа, значи, го нема никаде. Така да, едноставно кажано, бившиот председател на Совет со двоен аршин ги водеше седниците на Советот на Општина Куманово. Јас тука реагирав многу остро, вие знаете, бидејќи не можам да трпам некои работи кои што наменски се работат. Ова беше наменско работење да се затнат устите на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ што помаку да зборува. Зошто? Затоа што на граѓаните на Општина Куманово ќе им отворат одредени прашања, ќе им отворат одредени прашања за кои што граѓаните на Општина Куманово ќе се заинтригираат, ќе почнат да прашуваат зошто се случува ова, зошто се случува она. И тие прашања ќе требаше да ги одговара градоначалникот. Е, дури тогаш градоначалникот ќе се најде во една незгодна ситуација, бидејќи ќе треба да дава одговори на граѓаните на Општина Куманово, кои што го изгласале, а сега треба да одговара на незгодни прашања лице в лице. Затоа, тие се, како што реков, домазет, имаат слика, немаат тон, гледаат да помине седницата што потајно, што понетранспарентно,
А ние пак спротивно сакаме на граѓаните на општина Куманово да им кажеме се што се случува во Советот на општина Куманово. Па затоа градоначалникот не најде за сходно да седниците на Советот на општина Куманово на наша иницијатива да се даваат, нели, директно да одат на кумановските медиуми. Или пак да се снимаат, па потоа да одат. Можно е, ако се има волја. Можно е ако се има волја. Не можете, никој не може да ме убеди, господине Крстевски, дека не може со две камери да се влезе во Советот на Општина Куманово, да се снима она што се случува и после тоа да се доди да се пушти на телевизија Нова или телевизија Крт или било која, значи, од овие две телевизии во Општина Куманово. Или некоја си сосема трета. Не знам, да не навлегувам многу во тоа, можам само да ви кажам дека технички од наша страна е неможно. Верувате, господине Крстевски, од ваша страна може би е... Постои желба. И кај нас постои желба? Седниците на... Најдобар начин. Најдобар начин е да се пренесуваат седниците и одложено да се емитуваат без никакво скратување за никого. Меѓутоа, не постои... Ние технички не сме подготвени. Верувате дека има други кои се технички подготвени, господине? Така. Крстевски. Така да, меѓутоа, општина Куманово, односно градоначалникот, не даде напор тоа да се случи. А се договоривме уште пред 2,5 години тоа да се направи. Меѓутоа, ви кажав, основната поента зошто не дозволи ова да се случи е граѓаните на општина Куманово да не слушнат што се случува, да не гледат што се случува во Советот на општина Куманово. Господине Крстевски, верувајте. Знаете вие дека и ВМРО во Куманово има своја цврста основа и свој гласачи, и СДСМ секогаш има цврста основа, цврста база и цврсти гласачи. Верувајте. Јас стојам на ова што го зборувам. Да се пренаса седниците на Совет на Обштина Куманово од почеток. Граѓаните на Обштина Куманово да гледа и слуша што се случуваше таму. Кој ги бранеше интересите на граѓаните, а кој гледаше одредени точки да поминат без образложение и зад кои точки имаше одредени, нели, големи прашалници, верувајте, многу луѓе што му дадоа подршка на градоначалникот, што може би се членови на СДСМ, верувајте, јас сум сигурен дека немаше да гласат на наредните избори за СДСМ. Затоа што ќе ја видеа и вистината што се случува во Советот на Обштина Куманово. Не навлегувам, добро е, ваше мислење, онака како што вие ги гледате работите, меѓутоа немам намера да го бранам градоначалникот. А вие не сте тука да го браните, тама работа. Меѓутоа има една работа. Многу пати на пресконференција го нападавте апла за се и се што. Градоначалникот во неколку наврати нудеше, еве ви телевизија, бирете место, време, начин, дајте, ќе седнеме, ќе ги сочиме аргументите за сите напади. Немаше одговор од председателот на партијата на ВМРО да помене Куманово за такво нешто. А имаше, барем за граѓаните, па професионално гледано и за нашата куќа, таков интерес да се дојде на лице место, тета-тет, повелете, имате време, интервју, разговор, ваши аргументи и спротивни аргументи. Немаше такво нешто. Јас жалам за што такво нешто немало. Меѓутоа, пак оставам на вас, тоа се ваши оценки, јас немам намера да ви контрирам. Добро, најдобар начин и предмотре. Најдобар начин е директно пренесување, односно или одложено, пошто за директно пренос на седници. Добро, одложено, се едно. Важно е одложено, да се информира транспарентно граѓаните на Куманово. Најдобар начин и за нас, и а друга страна, за предходната ваша констатација. Так. Значи, ја лично имам зборувано на оваа тема со градоначалникот вака неформално. Значи, тој да неколку пати на одредени, нели, за одредени прашања, нудеше, ајде да се најдеме во некоја емисија па да дебатираме, меѓутоа тој сака да дебатира некој што е на негово ниво. Значи, тоа се негови зборови. Ја не знам кој е тој што е на негово ниво во општина Куманово. Еве, јас сум на располагање. Го повикуваше во општина и претходно Пашков. Јас сум на располагање. Додека беше и Пашков, го повикуваше и сега Мирко. Значи, ја не можам да зборувам во туѓо име, но јас сум на располагање со секој кој што сака да дебатира, како што вие ме повикавте, нека ме повика некој друг. Јас сум спремен веднаш да излезам и да дебатираме за одредени прашања што ги тиштат граѓаните на општина Куманово. Седотека сум во овој совет на општина Куманово, верувајте ми, јас гласно ќе укажувам, јавно ќе дебатирам
исто како и советничката група на која и припаѓам, и целосно секогаш ќе укажуваме на аномалиите што ги прави градоначалникот во неговото работење, како и мнозинството што СДСМ го има во Советот на Обштина Куманово. Од друга страна, значи, што рековте предходно, никакви анимузитети или лични напаѓања на личности. Не. Значи, не би сакал некој погрешно да ме разбере. Ниту мене, ниту советничката група на ВМРО ДПМН. Ние немаме ништо лично против Зоран Дамјановски ЦИЦ како личност. Меѓутоа, имаме многу против неговиот начин на работа и начинот на работа на неговиот менеджерски тим, односно начинот на работа генерално на советничката група на СДСМ во Куманово. Так. За анимозитетите нема повеќе да дискутираме, сигурно дека не постојат и нема потреба да постоје, макар што не може понекогаш човек да се отргне од печатокот дека толку ви се заострени состојбите во Советот на Обштината Куманово помеѓу, реков, помеѓу двете советнички групи ВМРО ДПМН и СДСМ, доаѓам до заклучок дека премногу има политика, господине Николовски, на седниците на Советот на Обштината Куманово. Премногу има политика? Политика, чиста политика. Наместо, како што рековте, да се фокусираме, да ги решаваме интересите на граѓаните да. На Обштината Куманово, затоа за нив сме избрани. Понекогаш има со толку време потрошите, се троши на седниците на Советот на гола политика. Видете, господине Крстевски, значи, Советот на Обштина Куманово е арена за политичко надмудрување. Значи, и место каде што треба од сето тоа надмудрување, граѓаните на Обштина Куманово, преко точките што ќе се изгласат, да имат нели бенефит како граѓани на Обштина Куманово. Значи, на некој начин тука се проектира патот на Обштината Куманово за во иднината. Е, сега, мора да признаете дека во самата советничка група на СДСМ и градоначалникот има премногу политика во изминативе месеци во Советот на Обштина Куманово. Па тие сами си го сменија својот значи председател на Советот. Еве едно прашање, генерално поставувам, а го поставував и на Советот на Обштина Куманово. Зошто не го сменија председателот на Совет, бившиот, кога ние како ВМРО ДПМН сакавме да го смениме 2-3 месеци пред тоа. И ние, кога сакавме да го сменивме, излеговме со факти, па набројвме милион мали работи со кои што заслужил да биде сменет. Е, тогаш беше одличен. Меѓутоа, кога ја откажа љубовта кон градоначалникот, градоначалникот во еден момент рече: «Луѓе, дајте ново дете, ова веќе не ме слуша и мора да го смениме». И го сменија. Не знаја да кажат образложување. Една реченица, буквално една реченица, кога видеа дека е срамно, дава точка на дневен ред, а не даваат образложение, излезе една колешка од СДСМ и рече една реченица: «Ние сакаме да се смени овој председател на Совет на Обштина Куманово, затоа што ќе предложиме друг кој многу поефикасно ќе ги води седниците на Обштина Куманово», замислете. И овој другиот, откако дојде, седниците почнаа да траат по 17 часа, господине Крстевски. Прва седница му беше. Имајте разбирање. Замислете, имаме разбирање так. Ние. 17 часа. 34 не да, ако, точки имаше. Ако СДСМ во Куманово, на овој начин ја разбира ефикасноста или подобро работење на Советот, не дај Боже, уште треба да доведат. Ке треба да взимаме годишни одмори за да можеме да одиме на седници на Совет. Така да, бргу ќе така дојдат изборите. Така да, а и зима иде, нема да така се... Така да, мене ништо не ме чуди, не, што, ова, што овој... Вака, ви го постои ова прашање на седниците. Има такви работи. За некои работи, кај што нема врска Никола Груевски или Бранко Црвенковски, а вие се препукувате и губите време, викам, ама мре, луѓе. Имате точка на дневен ред која е многу поважна од вашите препукувања. Меѓутоа, тоа е дел од работата. Тоа е дел од работата, политичкиот амбијент. Така, значи, и тоа е добро да компарираме и да споредуваме. Меѓутоа, ако има логика со тоа што го споредуваме и компарираме. Често нема логика, затоа ве меѓутоа, видете, тоа е повеќе својствено за советничката група на СДСМ, кога веќе немаат факти и алиби. Добро, не сте цвеќка за мирисање. Видете, сега да не... Немој повеќе да ме сватите. Немав намера.
погрешно ме разберете. Видете, значи, кога се опраша, да ме оставите да додискутирам, господине Крстевски. Ние, дали сме цветка за мирисање или не сме, ја наистина не знам. Но едно можем да ви кажам слободно. Ние, како советничка група на ВМРО ДПМН, не ни сакаме да бидеме цветка за мирисање. Ние, оно што е лошо, што градоначалникот го прави како лошо, како лош начин на работа, што СДСМ го прави како лош начин на работа, ние ќе излеземе и ќе го кажеме. И тоа ќе го кажуваме, барем се додека јас сум координатор на советничката група на ВМРО ДПМН во општина Куманово. И тука ќе нема застанување, затоа што јас секогаш го зборувам она што го мислам и она што го чувствувам, како кумановац. Затоа, вакви изрази во ваква емисија, мислам, прво не заслужува емисија, ва? А дали сме цветки за мирисање, ќе дојде време, март, па ќе видиме кој е за мирисање. Погрешно ме сфативте, ако треба уште еднаш ќе ви се извинам. Кога реков... Добро, ворете, да не се враќаме, да, го прифаќам извинување. Замисле, сакав да ви дадам комплимент во смисла... Издеговте, повеќе ми наликуваше како да сте адвокат на СДСМ во овој случај, па затоа да ви реагирав. Инако немаше да реагирам, дека, нема проблем, господин. Дека сте адекватен партнер, ривал, кој не останува, не остава ништо на случајност. Затоа реков. Затоа и сме таму, да не оставиме ништо на случајност. Меѓутоа, кога правиме компарации... Не сакав ништо лично навредливо, кога го употребиме. Ворете, значи, во еден миг само ми се пристори дека заземате страна и затоа... Не, сакав затоа да... И реагирав... Сакав да... Да, добро е. Нема проблем. Го прифаќам извинувањето, ворете, нема проблем. Во таа смисла, кога реков, не во лоша смисла, сигурно дека не. Одиме по-натам. Се надевам дека така, продолжуваме, нема проблем. Да, да. Март 2013 година. Локални избори. Добро. Како партијата овде во Куманово, вие сте член на ВМРО ДПМН? Така. Не знам дали сте во раководните структури на, да, на партијата. Да, член сум на е така. Како се подготвувате? Како имате намера да ги освоите гласачите на Куманово во наредните избори? Кога ВМРО ДПМН ќе излезе со свој кандидат за градоначалник? Тоа се прашања кои граѓаните ги интересираат. Сигурно ги интересираат и граѓаните на општина Куманово. Да, сосема коректно прашање, таков период доаѓа, нели? Локални избори, март 2013 година. Први на околу кандидатот, значи, не би имал многу што да кажам. Можам слободно да кажам дека кандидатот кој што ќе излезе на крајот и кој што ќе биде представник на ВМРО ДПМН во Куманово, ќе биде сигурно кандидат кој што ќе победи на наредните избори. Но кандидатот ќе биде избран во една демократска партиска процедура која што трае може би малку подолго, да, меѓутоа треба да се направат обсежни анализи, има обсежни анкети и дури тогаш кога ќе заврши оваа демократска значи процедура која е препознатлива за нашата партија како најголема партија во државата, дури тогаш председателот господинот Никола Груевски со извршниот комитет и со централниот комитет ќе ја верификува таа одлука и тогаш кумановци ќе дознаат кој ќе биде кандидатот кој што ќе му се спротивстои на актуелниот градоначалник во општина Куманово. Верувајте, кој да биде, мислам дека ќе биде со огромни шанси и сигурно ќе победи на наредните избори. А како ние се, нели како ВМРО ДПМН се подготвуваме, рековте, во Куманово. Во престојен период, резиво. Ние не само во Куманово, и генерално како ВМРО ДПМН ние не сме ни престанале да работиме како партија. Како партија која што дава кадри на одредени функции. Истите тие луѓе функционираат 24 часа на ден, 7 дена во неделата. За ВМРО ДПМН има дела, има факти, има денонојчна работа. Тоа е нашето најголемо алиби кога ќе излеземе пред граѓаните на општина Куманово да ги споредиме работите кој што придонел за општина Куманово, кој што придонел за државата генерално. Значи, многу лесно ќе биде на некој народен човек, на некој чесен човек, на некој добар менеджер да му се спротивстави на сегашниот актуелен градоначалник во Куманово. Зошто? Затоа што
актуелниот градоначалник не покажа добри менеджерски способности, ниту тој, ниту неговиот менеджерски тим. Со секоја чест, нему и неговиот менеджерски тим како личности, меѓутоа, менеджерските способности се покажа дека не им се многу слаба тачка. Потоа, значи, делата, фактите, кога ќе споредуваме, кои капитални инвестиции сега ги имаме во овој 4-годишен мандат на градоначалникот во општина Куманово? А за разлика од тоа имаме ветувања, неостварени ветувања, како што се општинската зграда, како што е подземната сообраќаница, како што е катната гаража, како што е асфалтирање на сите улици со качиња во општина Куманово, кои што му се ставени во програмата, а не се реализирани. Така да кога ќе излеземе, кога ќе ги ставиме фактите на маса, верувајте, граѓаните на општина Куманово во овие 8 години и да не сака научија да ја гледат и да ја пратат политиката. Така да политички се добро едуцирани, а генерално се познати кумановци како паметни луѓе, кои што ќе проценат што има од оваа страна како понуда, што има од оваа страна како понуда. Оваа страна понудила, ова не ветила ова. Оваа страна нуди ова, а не знае како чесна политичка партија која што со своето работење потоа ќе даде отчет за сработеното. Мислам дека после 8 години вакво водење на општина Куманово, на општина Куманово, градоначалникот ќе мора да се замине. Зошто? Ќе дадам неколку прости примери. Да излеземе во чаршија и да прашаме треба да се заврши некоја работа во општина Куманово. А, ќе одиме, мора тоа ЦИЦ. Ќе одиме да треба некој да се вработи. А, кај ЦИЦ, значи тоа се муабети кои одат во Куманово. А кумановци кога почнат да зборуваат, значи најголем дел е вистина. Илјада прашања има ист одговор во Куманово. ЦИЦ, крајниот одговор е ЦИЦ. Истиот менеджерски тим, 5-6 негови луѓе, функционираат веќе 8 години. Факт е дека на Куманово веќе не му е потребно зачаурување. На Куманово му требаат свежи лица. На Куманово му треба свеж менеджерски тим, кој што Куманово ќе го натера да диши со полна плуќа. На Куманово му треба ветар во грб, за да го отурне градот на една многу попозитивна патека и попросперитетна патека од она што е сега. На Куманово не му требаат професори кои се вработени во кумановските средни и основни училишта, кои што се тресат кога наидува митинг на СДСМ, бидејќи дали ќе треба да работат или ќе треба да се качат во автобус и да доведат уште 5 луѓе. На Куманово не му требаат вработени во јавно предпријатие Водовод, кои што се траумирани од тоа, бидејќи директорот им дал наредба да се појават со уште 5 нивни близки личности да се качат во автобус, а згора на тоа не земаат 3 месеци плата. Значи, на Куманово не му е потребен тој стрес тест што му го прави СДСМ и градоначалникот 8 години поред на Куманово. А згора на тоа не им враќа ништо. Значи, на Куманово му требаат со еден збор промени. Овие промени, верувајте ме, господине Крстевски, ќе се случат во март наредната година и Куманово, ако Господ даде здравје, ќе почне да оди по една сосема нова патека. Патека наречено вистински Европско Куманово, а не она Европско Куманово, но и филм од Европско Куманово, што 8 години го гледаме од сегашниот градоначалник. Може ли од ВМРО да помане од Куманово да направи Скопје 2014? Бидете сигурни во тоа дека може би нема да направи проект Скопје 2014. Добро, ќе биде Куманово 2020, да речеме, 2016, 2017. Ако мислите на споменици многу во Куманово, така ли? На проект ја реков. Проекти што му се потребни, реков, што и се потребни. Споменици не споменат. Е, така, да ги расчистиме работите. Ако мислите на споменици, кој тоа си мисли, не верувам да си се мисли. Случува. Така. Да. Меѓутоа, ако мислиме на проекти што дефинитивно му се потребни на градот Куманово, дефинитивно нашиот добро, кандидат дали ова ќе наступува ваш, тоа. Овој ваш оптимизам го темелите на тоа што доколку кандидатот на ВМРО да помане освои градоначалничко место во Куманово, оптимизмот го темелите за тоа што и централната власт е во раците на ВМРО да помане и врз основа на тоа трансфер на пари ќе има колку што треба. Видете, И ќе се градат објекти капитални и вакви онакви. Видите, мора да бидеме свесни дека владата на Република Македонија работи буквално, морам да кажам, неселективно. Е, сега
менеджерските способности на еден градоначелник се тие кои што ќе решат дали еден градоначелник ќе умее целосно да ги земе средствата што владата на Република Македонија ги нуди за да ги донесе и да ги инвестира во својот град. Згора на тоа не се работи само за владата, не дава само владата пари. Значи, ако сте добри менеджери, ако добро пратите одредени европски фондови, вие како добар менеджер можете и од таму да извлечете средства со кои што ќе можете да им го подигнете стандардот на граѓаните на општина Куманово. Тоа не е случај, господине Крстевски, со нашиот градоначалник. Никакви странски инвестиции не донесе во Куманово. Никакви. Значи, средства од различни фондови немаме. А ако добро ги погледнеме извештаите на Совет, каде што средства дава владата во општина Куманово, кога се разгледува буџетот, значи кварталните извештаи, ќе забележиме дека 100% владата се ги извршува обврските кон општина Куманово, така да оние укажување на градоначалникот дека некој работи против него или работи селективно, верувајте дека му паѓаат во вода уште на точките на дневниот ред од Советот на општина Куманово. Згора на тоа, како факт, па градоначалникот имаше година и нешто, година и пол во неговиот мандат, кога СДСМ беше на власт, кога Бучковски беше премиер. Зошто не искористи таа година и пол две да донесе одредени средства, ако толку многу лесно се давале средства од владата? Ете, тогаш, дури на лично пријателство, можел да донесе одредени средства и да ги вкорпорира во Куманово како одредени инвестиции кои што ќе го подобрат животот на граѓаните на општина Куманово. Тој тоа не го стори, господине Крстевски. Затоа потенцирам дека на Куманово му е потребна промена од тој аспект. Значи, не како личност, како менеджер, како менеджерски тим, како начин на работа, на Куманово му треба голема промена. Ќе дојдат луѓе кои што на Куманово ќе му дадат, пак ќе повторам, ветер во грб, за да може да функционира онака како што функционираат европските градови во Западна Европа. Се надевам дека тоа ќе се случи во март наредната година. Господине Николовски, времето за емисијата истече, пак многу бргу. Многу бргу, да. А ви благодарам што бевте гостин во телевизија Нова. Ви благодарам, јасна поканата. Плюс минус, ќе ми опростите, доколку во одредени моменти на емисијава сметавте дека грешам. И ви благодарам што... Не, видете, господине Крстевски, значи, воопшто не се лутам, ниту се навредив. Христијани сме и треба да си простуваме. Јас ви простив, така почувствував дека во одреден момент од текот на емисијата зазедовте страна како некого да браните одредена нели политичка опција, така да морав да реагирам. Меѓутоа, нема проблем, христијани сме, треба да си простуваме и, значи, нема проблем никаков. Се надевам дека ќе добијам уште една покана да гостувам во оваа емисија, бидејќи баш пријатно се чувствувам кога гостувам во Плюс Минус. Така, и до пензија имам уште 3 години, па се надевам. Немам намера да ја укинувам. Значи имаме време уште неколку пати. Сигурно. Благодарам уште еднаш. Почитувани гледаши, ви благодарам и вам што вечерва бевте со нас. Пријатна вечер и останете со програмата на телевизија Нова. Пријатна вечер, би сакал само да им посакам на граѓаните на општина Куманово. Уште еднаш пријатно.